Добар ден, Македонија, добре дојдовте во овој последен ден од оваа надпреварувачка недела. Петок е ден за вас, драги гледачи. Зошто? Затоа што вие го избирате моралниот победник за оваа недела. Како? Со тоа што гласате за вашиот пар, за еден, за два или три од оваа измината надпреварувачка недела, се со цел тој пар да биде морален победник и да добие 6000 денари од Електрометал. Мало подсетување, во понеделникот се надпреварува кумот и кумашинката Ацо и Даниела, во вторникот ги видовме тетката и незината внука од Прилеп, а во средата ги видовме кумата и кумашинката од Маврово. Како што реков, моралниот победник го избирате вие. Гласањето започнува од сега, завршува во недела на полнок. И ајде сега да се подсетиме на парот од понеделникот на кумот и кумашинката Ацо и Даниела. Ќе одиме во нивниот дом. Таму зборува соседката Сунчица и керката Мелани. Да видиме дали тие ќе ве натерат да гласате за парот број 1. Јас сум Даниела Тасевска од Скопје, мајка на три деца, моментално не работена ради здравствени причини, пошто имав една тешка година пред мене. Порано работев сметководство, готвењето го сакам. Моето слободно време го користам со одгледување на цвекиња, сакам разни цвекиња. Садиме бавчик, колку за нас, одгледуваме житарици и чуваме живина. За себе можам да кажам дека сум трудолюбива, борбена, хуманитарец, сакам да помагам и на секого да му излезам во пресрет. Моја желба уште од детството е да бидам правник, сакав да бидам адвокат или судија, но желбата не ми се исполни поради тоа што се посветив целосно на децата, многу млада се омажив, и ради тоа се посветив на фамилијата. Сум прифатила еден совет од мојот покоен дедо, на мајка ми татко, тој така велеше. Секого пречекај го дома, дај му да јаде и да пие и на пријателот и на непријателот. Така да, Господ ќе ти врати двојно. Со кулинарството започнав од многу мали нозе, уште од четврто одделение, баба ми, мајка на мојот татко, прв пат ме натера да месам тесто. Замесив тесто, расукав, испадна све успешно, баба ми ги покани сите нејзини пријателки, дојдоа, беа презадоволни и од тој момент ми се јави голема желба и почнав да готвам. Прво со лените работи, а потоа почнав и со благо. Така да, за секоја семејна веселба, за секоја прослава, за секаде кај што требаше, правев значи и торти, и колачи, и солени работи. И така да, од мали нозе готвам. Сакам да готвам, ако не знам, прашувам за рецепти, за било што, ако некаде нешто ми се допадне, знам да прашам, знам да се покорам, нели? И така да, до ден денеска, готвам и многу ја сакам кујната. Сум учествувала на неколку хуманитарни организации за учество на торти и колачи, имаме земено златни медали. Јас сум Наќевска Сунчица, соседка на Даниела. Живееме 13 години заедно. Данче ми е као ќерка. Заедно пиемо кафе, се дружимо, правимо зимници, едно од друга не се делимо. Но сто смо заедно. Данче прави многу бе торти и баклави, а мојот зет многу ги сака баклавите. И само вика, Данче, изгори малку баклавата, многу е убава изгорена. Јас сум Елена Тасевска, керка на Даниела, учам во Стив Наумов и имам 11 години. Без разлика на тоа што имаме 11 години, јас од мојата мајка научив многу специјалитети и секогаш ѝ помагам во врска со јадењата. Најмногу ги обожувам кифлите и колачите на мојата мајка. И посакувам голем успех во шоуто. И посакувам на Данче среќа и се наубаво и да победи во шоуто. Бевме во домот на Даниела, парот кум и кумашинка во понеделникот ни приготвија посна трпеза заради постите пред Божик. Ајде да видиме како си поминавме овој понеделник. Сега од каде ни доаѓате вие? Од Скопје. Од Скопје, кој дел на Скопје? Јурумлери. Јурумлери? Да. Тоа на кај беше Јурумлери? Маджари према Петровец. Така е. Да. Живеете во куќа? Куќа. Чувате нешто? Само куќе. Само куче, кучето е најверен пријател на човекот. Да. Така, и вашата кумашинка? Даниела. Даниела, вие исто од Скопје претпоставувам? Да, јас од Скопје, живеам во Горно Конјари, инаку потекнувам од Делчев.
А ние денеска одлучивме нашата трапеза да биде постна трапеза по повод Божикниот пост. Така, кој што ни се наближува скоро. И така и одлучивме, зашто сега повеќето од православните, значи сакаме да постиме, нели? И заради тоа токму така одлучивме да биде постна трапеза. Што ќе приготвите? Денеска ќе приготвиме за предјадење тесто, полнето тесто во вид на риба. Аха, добро. Да, внатре со краставички, посен кашкавал, морков, за главно јадење пастрамка со зеленчук и десерт баклава. Чега мате сега, таа супре по кафани, пиеме или, или одите бара тебе по кафани, супре, не ми пиеме брат, пие лока. Не ме бара мене, веќе нема каде да се скриел. Нише, ја мислам, ќе си најдеш ти, а и она ќе си најде некој подобар. Супер си си ти ваков. Ти вака, ако почнеш да ме тешиш, ништо не преш, а стари ерген ќе си останам. Ако не те Миро, утешам, кој да те утеши, бе, биди, Миро? Биди критична спрема твојот драг колега. И па ништо, тоа ќе реално са те кажам во очи, никогаш нема се ожениш. Та љубов не беше верна, дека бевме непосвршени. Па вели! Ах, вие, мои луди млади години, летнавте, ама назад не се вративте. Супругата моја знае све да спрема, од солено благо све не е проблем. И све, и са ја покрене, а не ли? Помагаш нешто? Е, во добро моментот дека таа готви предобро и дека и вие сакате да се вмешате во целиот. Епа добро, можеш да помогнеш нешто некогаш, нели? Не може она скара да прави. Ето, да, секогаш мажите се задолжени за скарата. Добра скара правите во дворче? Да. Летно време или зимско по некога? Ма и зимско. Ма и зимско. Не е важно покрај огинче за мира. Така е, топло. А ова кумашинка, како стигнавме до овој момент? Па, кога ми се роди третата керка... Да, три деца ви имавте, да. Кога ми се роди керката, кумата ни откажа поради оправдени причини. Та, старата. Старата кума така, што ни беше. И со кумата Маре, бевме пријателки и се јавив на телефон. И само ми кажа, кум не се кани по телефон. И одма знаев дека ќе прифатат. Купивме што треба се. Отидовме и така. Што е што треба се? На пример, јас знаев кај кумот се носи благо. Добра. Пијалок. Пијалок. Кафе. Мислам, направите се што треба. И како викате? Добар ден. Јас дојдов, вие како? Па отидовме, нели? Се поздравивме, седнавме и кажавме дека дојдени сме, нели? Се роди малата. Ни беше малата во болница пошто 8 месече родена, таа беше во болница, а ние отидовме. И прашав, викам, тие кажат, тоа е свето нешто, кум не се погазува, нели, штом ке те поканат, треба да прифатиш. И прифатија така да најмалата керка, Елена, ја крстеше мојата мала Мелани. Да, јас ги прашав какво е ова лепче тука или со што има внатре, како е припремено. Да. Лепчето е постно тесто, сол, сол, шекер малце, квасец, вода, и се замесува, нели, со брашно, колку ќе прибере брашно, за да убаво да се умеси, стасува, потоа се размесува, се сука, го обликувам во вид на риба, внатре е полнето со растителен кашкавал, краставички и морков. Да, пошто е посно. Ако го е мрсно, можеме шунка, кашкавал, нешто, да надеме до сгоре, го мачкаме со јајца, ама сега, пошто е посно, денеска, во случајов, го оставивме, да. Да биде. А чаршафчево има некоја приказна? Да, чаршафчето од мојот крај од Делчево. Мојата баба ги има праено, така да тоа ни е чејс. Од баба. А тоа ви од чеј од одамна веќе. Чејзот од баба ми, да. Сега више не работат тоа, али ги имам 5-6 и ги чувам. Така да и да си ги чувате и после да се пренасуваат, нели? Да, како традиција, да. Тоа беа најинтересните моменти од понеделникот. Уште едно подсетување, гласањето е веќе започнато. Можете да гласате во моментов за вашиот морален победник се до недела на полноќ. Моралниот победник добива 6000 денари од Електрометал. Во вторникот се надпреваруваа тетката и внуката од Прилеп. Одиме кај нив дома да видиме кој таму ќе ве натера да гласате за нив. Јас сум Костос Каменче, моментално пензионер.
од Прилеп, работев порано во Утро Југославија како архивар технички секретар. Јас сум сопруга и мајка на две деца, ќерка и син имам, а имам и три внуци кои моментално сега ги поздравувам, Мартина, Ирина и Матеј. За себе можам да кажам дека сум креативна, трудолюбива, вредна, пожртвована мајка. Мислам дека ги имам скоро сите карактеристики за една современа жена. Моментално од мојата работа што е работев сум задоволна. Во животот постигнав она што сакав. Креациите што ги имав си ги исполнував со голема љубов и мислам дека исполнив се она што посакував во животот да бидам. Се омажив многу мала и ништо од дома немав научено буквално. Значи добив многу добра свекрва која ме научи, Влаинка беше, ме научи се за кујната. И првото моје вработување, младалачко, беше во сладкарница, така да ја добив љубовта и за сладки, и за торти, и за колачи, пошто секој дневно тоа истото го работев, не? И готвењето малце беше покасно во подоцните години, затоа што таја си готвеше дома, а јас одев на работа. Ама сепак ми ги предаде сите незини оние кулинарски знаења, старски, претежно старските јадења ги знаеше сите да ги готви, така да и јас ги научив од незе. Е сега, за сладките ја добив желбата повеќе од кога се пријавив на вешта жена. Значи, на вешта жена се пријавив 2004 година и сакав да пробам да видам дали имам нешто, некоја креативност за таму да изложам масата онака како што ги гледав другите. И испадна првото моје пријавување, 2004 првата година на Обштинскиот надпревар освоив прва награда. Втората година освоив и на Обштинскиот надпревар и на републичкиот надпревар во Тетово. Така да добив многу голема желба и се насочив на правење торти, украси, колачи. И шо повеќе работиш и нормално е, се повеќе добиваш знаења, се повеќе стекнуваш искуством и се оформив во една личност која што во сладкарството е во Прилеп многу докажана. Покрај мојата креативност, децава синот и сната отворија сладкарска работилница. Јас веќе се пензионирав и почнав нив да му помагам. Правам украси, ружи, дури постигна ја онај степен, сега можам да кажам дека се подобри од мене. Нема потреба ни од мене, така јас си се посвети сега на пешачење, планинарење, се дружам со вештите жени и си ги врвам моите пензионерски денови. Јас сум Марина Николовска од Прилеп, една од помладите пријателки на Менче Костовска од град Прилеп. Прв пат ја запозна во 2018 година на манифестацијата која се одржа во град Прилеп. Како главен организатор на таа манифестација беше Менче Костовска. Бев поканета исто и за учество на таа манифестација која започна во 2019 година. За Менче можам да кажам дека е вредна, перспективна, креативна личност, мајка, баба и добра свекрва. Јас сум Сонја Бришковска, пријателка на Менче. А Менче ја познавам многу одамна. Добри, да речам, пријателки сне. А почнавме повеќе да се дружиме кога почнав јас да членувам во Сдруженијето Вешта Жена. Менче сега моментално ни е председател на Сдруженијето. И како председател можам да речам дека има, добро се извршува својата работа, има организаторски способности, не само што е добра во го припремање, приготвување на храна, на сладки, благи работи, солени, месено, за се ја бидува. Менче е почитувана личност во градот и пошироко. Им посакувам и на Менче и на Светле успех во шоуто Манџа. Јас сум Светлана Марковски од Прилеп, имам 27 години, и сум внука на Менче. Јас, како внука нејзина, ја опожавам нејзината работа и се восхитувам на нејзините способности и сакам да учам од неја, бидејќи ме воодушевува сето тоа што го работи. Тетка ми сакаше да се пријавам со незе во ова шоу, да учествуваме заедно, бидејќи знае дека сакам да правам работи, да готвам како неја. Сакам да правам сладки како неја, да украсувам како неја. Едноставно уживам да работам со неја. И
дете, бевме во домот на госпоѓа Менче, таму зборуваа незините пријателки од вешта жена Сонја и Марина. Синот преваруваа во вторникот. Гласајте за нив ако тие се вашиот морален победник. А ние се подсетуваме на најинтересните моменти од вториот надпреварувачки ден. Госпоѓо Менче, каква е вашата релација? Вие сте тетка и... Тетка и внука. Внука од... Да, од... внука од братучеда. А, не исто од сестра или брат? Сестра, не, исто како сестра ми е братучедата. Океј, да. Светланче, ти добра си? Супер, колку годинки имаш? 27. 27, помала е од мене, Светланче, и се гледа дека малце се срами, ама не се секира, ќе те расположимо емисијава. Нема проблем. Мажена, женета? Мажена, да. Едно малецко детенце. Да, е живо и здраво. Јас денеска ќе полнам прилепски ширден. Ширдено е продолжение кај јагнината на желудецо, кај што се чува млекото, сириштето на јагнето. Тоа е по прилепски. Се готви со три врсти на месо, свинско, јагнешко и телешко. Има зачини, има енибар, ориз, кромивче, сето тоа се меша, црвена пипер, црна пипер и се полни ширдено, се закачува да не истечат и се печи. И колку време му треба за приготовка? Една ширден, за подготовка не треба многу, ама за печење треба нешто 2-3 сати. На тивкичко? На тивко, да. А за друга... Да изврија убо месото, зато се сечи на ситни коцки, за побрзо да приме телешкото поситно, то потешко се... Така. А свинското и јагнешкото така може и појадро. Ти за кој дел си задолжен, освен Ширденов, што ќе подготвиме? Јас сум задолжена за предјадењето и за тортичките. Предјадењето се ние торта палачинка, таа е солена, со салама, со фета сирење, кисели краставички и павлак. Така. А тортичките ни се снежни тортички, тие ќе биде, имаме и овошни, и со орео. Орео бисквити. Така. Знаеш, кога бев на зимување на Алпите, толку многу убаво зборев за прилепското ширденче, исто као што готват и прилепските домакинки. Кога си била жителка ти на Алпите? Пред некоја година, ведрено ти имам кажано 100 пати да се за Алпите, за мојата скијање, за мојата авантура. Јас само за твоите авантури ќе памтам. И како си помина? Правубо. Првата неделна беше правубо. А втората? Во гипс, брат. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sana. Happy birthday to you. Ај да се захвалам. Како да пречувствувам нешто. Леле, фал. Како што е редот, може да, нели, ја вкусиме тортата, може да ни пресечеш, па, ева вака јас ова ќе го тргнам од тука. А свеки намерно не се ставиле. Сакаш да дукнеш? Дека многу свеки. А, и следниот роден ден, сакаш? Па... Следниот роден ден. Тогаш уште повеќе свеки ќе треба. Годините се само бројка? Да, годините се само бројка, важно е како се чувствуваме и духот да ни биде млад. Ти работиш во сладкарницата, предпоставам заедно? Да, кај сино мој, кај сната. Така, затоа што вие ги воведовте во овој момент, кога станува збор за благо, и ти стигна таму, и супер е, тоа е една весела екипа. Како ви поминува таму еден ден? Па добро, пред се, јас моментално работам сега само со Саше и Билјана. Времето ни поминува одлично, бидејќи некако се вклопивме, заедно работиме. Јас и Биле ги приготвуваме тортите, Саши ни ги украсува, тој е задолжен за декорацијата. Ние сме само за печењето. Би ја прашал господите да ми каже што е ова? Ова е пире. По низ шприц и малку за печено. Печено пире? Ради украси, печено пире. Да, на шведски начин. Да. А, има нешто шведско? Па да, така го прават, го сервираат јадењето во Шведска. Се подсетивме на најинтересните моменти од вторникот кога се надпреваруваа тетката и внуката од Прилеп. Гласете во моментов за вашиот морален победник на Facebook или на Instagram за парот 1, 2 или 3. Кој ќе биде морален победник одлучувате вие. Од вторникот одиме во среда. Во средата ги имавме кумата и кумашинката од Маврово. Таму беа нивните пријателки Елена и Вера. Што рекоа тие и дали ќе ви убедат да гласате за овој пар? Јас сум Ника Спасеска од Маврово, инако родена во Чешка, мажена во Маврово. Имам три деца, две девојчиња, едно машко и две прекрасни внучиња машки, Борјан и Павел. Емисијата Манџа ми предизвика и
така, гледајќи ги емисиите, сакав да се пријавам и еве успеав да дојдам до тоа. Инаку сакам да се дружам, претежно одам со вештите жени. Ја не сум професионален кувар, значи иако имам работено во ресторан, али не сум кувар, сум уште аматер, учам од све, рецептите ги споделувам од секоја жена што ќе ми ги пушти, сакам да ги припремувам, сакам да ги експериментирам, дојдов до некој ниво. Во кујната ме воведе мојата мајка, таа многу сакаше да готви и ја покрај неа, како мала, многу сакав да му ги гледам специјалитетите што ги готвеше, она беше и куварка. И така, ја покрај незините готвења, кога се омажи вовде, па све крва ми и моите јатрви многу убаво готвеа. Секогаш такав нивните јадења да ги приготвувам и јас. Понатака, кога го отворивме ресторанот, овдека го бараа качамакот, така мојот сопруг младен, многу го знаеше да го готви и од него го научив. Ка секогаш кога имало некаде некои таквичења околу храна, стално сакав да бидам присутна. После некој период се вклучив во вешта жена, тие жени многу ги ценам. Кога се омажи во Маврово, имаше многу убави специјалитети и тие секогаш ги приготвуваме дома, пошто порано во Маврово имаше многу стока и од таа стока, значи, се правеле тие убави специјалитети. Значи, млекото се преработувало, се правело мавровско сирење, соленото млеко, најубавата урда, киселото млеко, биеното сирење од месо, специјалитети во Маврово, со тоа и ќе се представам на надпреварот во Манџа. Значи, мавровско селско месо со сите домашни производи, значи нема во мојата тава нема да има ништо вештачко, ќе биде све од природна база. Значи, тоа јас си го сготвив и го купив специјално за Манџа. Јас сум Јелена Јакимовска, иначе живеам во Гостивар, потекнувам од село Стенче, а цел живот се познаваме со Ника уште од детство. Другаре, вокална те остават да ти помогне, да те ухода, се дружиме, шетаме, секаде ке што можеме. Јас сум Вера Арсовска, пријателка на Ника Спасеска. Се знаеме уште од Гостивар и дојдовме како невести тука. И многу го засакавме крајов, а и од тога се дружиме. Секојаш која имаме потреба од помош, си помагаме заедно, правиме ајвари, љупиме пиперки, зимници, месиме заедно. Сите тие рецепти ги научивме која дојдовме овде, бидејќи бевме многу млади. Пожелувам успех во Манџа и да освои прво место. Од домот на Ника, каде што бевме со целата екипа, одиме во средата. Да видиме кои беа најинтересните моменти таму и да дзирнеме таа мавровска трпеза со селско месо. Правиме ждребка, знаете? Да видиме кој ден ќе ви се падне. Нема проблем. А што е со очиве твои? Ајде камерата, ако може да забележи, ова се вистински очи или леки? Не. Моите се вештерски очи. А кај ти е метлата, Ане? Ја оставив. Ја оставив? Дома, знаев дека денеска треба да мирувам. А знаеш да меташ? Не, или само леташ? Да летам. Супер си! Океј, одиме да ги пречекаме вторите учесници во Манџа и се гледа дека оваа мисија, драги мои, ќе биде на вистина многу интересна, затоа што имам една вештерка без метла и една кума која што носи нешто во рацете, но за тоа ќе ја прашиме после. Еде така, се гледаме за кратко. Овака, кулинарската приказна ќе биде тоа што ние живееме во село и сакаме да го представиме, значи, селото, и затоа што младите сега се враќаат, нели, како на етно, решиме нашата маса да ја представиме со еден традиционален рецепт. Така. Значи, потекло, значи, масата ќе биде мавровска, ама месото ќе биде од мојата мајка. Значи, пред 40 години, кога не постоеле фрижидерите, она го ставала во тегла, месото свинско, и така го вакумирала и така стоело подолго време. Да. Последниве 4-5 години јас тоа дома го правам. И затоа сакав да го представам вам, за да можете вие младите да научите нешто од нас постарите. Ане, ти во кој дел ке учествуваш? Во тавата? Јас учествувам во десертот и во декорацијата на масата. Десертот ќе биде како пред 40-40 години, каде што се правело сукана фактички пита со тиква, полнети печени јаболка со фил,
И сето тоа ќе ја збогати на многу поубав и поздрав начин како што се хранеле нашите баби, дедовци, прабаби, прадедовци, така натака. Кога помина човече годината, јануар, февруар, бевме во карантин, и од тогаш до ден денес ведрена се нешто ми е едното исто. Му се сневиди. Досадна? А, па смени нешто во животот. Шо бе човек да сменате? Сменам тебе у джикарпет. А, мене немаш, јас сум незаменлива. Така? Смени нешто, например, па само штипска пастрамалија јадеш, знаеш нешто друго да каснеш? Па горд штипјанец бе човек, штипска пастрамалија. А шо би сменил, шо би јадал, например? Па јаве, ја мислам да каснеме нешто од селско месо на кумио. Па не даваат, не ли гледаш, дека они само јадат. Душмани од завис да позеленат, срца наши да се веселат. Љубомора пуста нив ги убива, кога некој вака ужива, кога некој вака ужива. Никој ништо не ни може, весели сме, мили Боже, бум-бум, але бум-бум. Ти кажа дека верена си тазе? Ти готви се две години на пример, за... додека трае короната. Да, целиот момент е затоа што свадба не може да се направи во време на корона. Да, или затоа што може Бог ми дава втора шанса. Хајде да Курмиле салата, тоа е стара салата, има некој чуден вкус. Значи, затоа што внатре има нешто што е малку лютко. Али ако го нема, тоа нема да го има тој шмек што треба да го има. Што е тоа? Што е? Малку луткото? Тоа е една билка која баба Рада доаѓа во Маврово и ја не би ја кажала. Не би му го издала рецептот, пошто не би било фер. Она ми го поклонува стално и тоа е тоа што... Што е лутото на баба Рада? Да, така да кажам. Дека е тоа. Два месеци. Е, така. Инаку ова се аранжираше два месеци. И откако ги видовме најинтересните инсерти од средата, уште еднаш ве подсетувам дека треба да гласате за вашиот овонеделен пар како победник морален, кој што ќе добие 6000 денари. Гласањето го правите на Facebook или Instagram мрежите за 1, за 2 или за 3. Гласањето е почнато веќе, завршува во недела на полнок. А сега ги поздравувам нашите пријатели, Комодита Хоум, кои што се задолжени за многу работи, меѓу другото и за вашиот удобен сон, нашите Дивела пријатели кои што прават производи од прекрасно дурум, најквалитетно брашно со вода без додадени адитиви, фино, причина за вашата насмевка, кристал. Многу добро знаете за што ви зборувам, нема некој кој што нема барем една коцка кристал во фрижидерот, електрометал центар за вашиот дом и градина, затоа што е време да мислите веќе на вашата градина како ќе уредите оваа пролет. Гранд кафето, наши пријатели веќе од 2005 година, кафе произведено во најмодерниот погон со најспецифичен мирис и најубав вкус, заради тоа има и толку многу потрошувачи, наше домашно Гранд кафе, Олимпус, внимавате на вашата линија. Нивните производи буквално може да се употребат од солени до благи рецепти. Исто така, за да си гледате и да си уживате манджа, ви ги препорачуваме Супримо на Бако апетисаните секако и нивните зачини и рептил, нашите пријатели кои што се грижат секогаш да имате дома се што ви треба. Имајте најубав викенд и останете со програмата на Канал 5 телевизија. За тоа како сте гласали, кој е моралниот победник, дознаваме во понеделник во 10 часот во утринската програма на Канал 5 телевизија Здраво Македонија. Следната недела имаме нова надпреварувачка недела и многу интересни моменти. Останете со нас и јадете манџа. Чао, чао!